Привршуваат активностите за одбележување на Детската недела која започна од 3 октомври и ќе трае се до 9. Образовните установи во Куманово активно се вклучија со низ активности. Освен тоа, во објектот Бубамара организираа златен клас со Мартија Станојковиќ, која и самата како мала била дел од овој објект. Јас сум многу пресретна и еве малку носталгично расположение. Ги гледам сите деца како се радуваат и многу ми е мило затоа што знам и јас кога доаѓа некои личности што беа попопуларни во нашиот период и не беше тоа многу одамна, но ете така, се сеќавам и прекрасно е чувството е, не знам. Ми дојдоа солзи така да заплачам колку бев среќна. Едноставно сите се прекрасни, дечињата се послушни, сите беа послушни и добри, се радуваа, ми поставуваа некои прашања и така. Во знак на благодарност, Мартија своите добиени награди ги подели со најмалите кои нетрпеливо чекаа да ја прашаат и да слушнат како таа пее. Имавме чест денеска Мартија да ја посети нашата градинка, бидејќи и таа некогаш била дел од овој објект, од градинката Бубамара, поточно од македонско-српска група. Таа има убави моменти кои што ги понела со себе од оваа градинка и тоа е една причина повеќе да денеска таа донира дел од својата награда која што ја освои на фестивалот на кој што се натпреваруваше и тука се гледа нејзината големина, нејзината несебичност, нејзината хуманост, таа сака тоа што го добила да го сподели со другите, односно со кого не, со најмалите кои што имаат најчисто и најискрено срце. И Основното училиште Крсте Мисирков од Куманово подготви свечена приредба по повод Недела на детето. Организирани се приредби, разни работилници на ниво на одделенија и хуманитарни акции.